семејства на загинатите сограѓани, роднини, пријатели. Примете искрено сочувство за загинатите од вашата општина, од името на владата, од името мое лично име, име на нашата делегација. Нека почиваат во мир. Длабоко сочувствуваме сите со вашата болка и со оваа голема загуба. Македонија е во тага. Ова е голема трагедија за целата република. Што и да се каже во еден ваков момент, ќе звучи излишно. За болката посаканите, за загубените животи нема утеха. Ова е болка која не поминува, но човек само учи да живее со неа во текот на времето. Вашата тага е голема. Изгубивте деца, роднини, браќа, сестри, другари, ваши пријатели. Вашите блиски беа и наши сограѓани. Сега сум овде во името на владата да ви кажам дека не сте сами и дека нема да бидете сами. Ја споделуваме заеднички оваа голема болка. Ќе направиме сѐ што е можно да ги поддржиме сите семејства на загинатите сограѓани. Грижата нема да ги замени големата болка и тага, но поддршката е потребна за да продолжите понатаму. Тоа е почит и кон починатите и наша заложба да помогнеме на сите, но и на нивните семејства. Бидете силни во овие тешки моменти. Длабоко сочувствуваме со семејствата на загинатите во вчерашната страшна сообраќајна несреќа на автопатот Скопје-Тетово. Примете искрено сочувство за загинатите од името на претседателот на владата, на владата и од мое име. Нека почиваат во мир. Посакуваме брзо опоравување на повредените. Има голем број на повредени од вашата општина. Нашите мисли се со нив и ќе се молиме за нив. Се надевам дека што поскоро ќе се вратат здрави кај своите семејства.